Неделникот Република имаше интервју со Срѓан Ного од Српската партија Двери, со кого разговараше за сличноста, односно за можноста за преземање на кампањата на Српската десничарска партија во подем Двери од страна на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Ова е апсолутно наш производ и нешто што ние го смисливме, оригинално и единствено, што само досега ние го искористивме, изјави Срѓан Наго од партијата Двери, кој шокирано ја препозна кампањата на СДСМ, знак, реклама, материјали, пораки и делови од програмата кои сами ги изработиле. Identičan našim isto i naša kampanja iz 2012. doduše je bila za život. Za život Srbije. Isto, isto. Ovo je iz 2016. sa naših izbora, identičan, isto, tako je. Znači, identičan čak i pozadina, možda drugačiji oblik, ali naš znak, samo je naš znak drugačiji u odnosu na ovo. Нешто како ова за Ali isto i crta i sve. Da, ovo je definitivno dizajn koji liči na naš dizajn. Da, isto, izbor fotografije je zanimljiv. Vrlo, vrlo, vrlo slično, moram da priznam. I mi smo imali ovakve letke slične, znači, naravno, drugačije sadržine, ali, Дали вака ali to je држат to. табли на вашите митинзи позади луѓе? Bilo je toga, bilo je toga, tako je, bilo je toga, bilo je toga, da. Znači, ovakve, da se drže, tako je, da, da, bilo je toga, bilo je toga. Bilo je toga, znači, zaista, ovaj, neko je gledao našu kampanju. Имам јас за вас уште нешто, ако сакате, види едно пингало за живот. Isto, isto, ma da, ne, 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 neverovatno. Isto, iste, pa neverovatno. Iste upaljače smo imali, Bože, Gospode. Inače, naša kampanja, naročito na internetu, je proglašavana i 2012. i 2016. za najinovativniju i najbolju. Неделникот Република исто така го има исконтактирано Оливер Спасовски преку СМС порака, на кој тој одговара: Тоа е целосно невистина. Програмата на СДСМ е подготвена темелно и е базирана на искуство и аналитичност. Во процесот на создавање учествуваа научници, експерти, економисти, а напишана е во консултација со граѓаните на Република Македонија.